Во последните 24 часа се направени 1618 тестирања, а регистрирани се 88 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 45, Куманово 4, Штип 1, Прилеп 7, Тетово 6, Струга 3, Битола 2, Охрид 3, Гостивар 1, Струмица 7, Крива Паланка 2, Кочани 3, Македонски Брод и Виница по 1 и Кичево со 2 нови случаи на коронавирусот. Починати се пет пациенти. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 135 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 16.867, бројката на оздравени пациенти е 14.084, на починати 705, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2078.